Godinava, poštovani građani na opština Strumica, imamo možnost danas na 13. maj da go proslavimo festival pod kulite na Strumica, festival na staragorski pesni i serenadi. Večerva nastupuvaат реномирани ансамбли од земја и странство, меѓу кои покрај домакините настапуваат ансамблот на староградски песни и серенади од Виница, распејани гевгеличани од Гевгелие, кои што годинава се град на културата, женската пејачка група Камелија од Свети Николе на прегасна група, распејани радовишани, кои што им последниве две години покажаа исклучителен квалитет, Делчевски еснаф и групата Георгија од Делчево, групата Серенада од град Петрич, Република Бугарија. Посебно сакам да акцентирам дека настапуваат нашите пријатели од Република Хрватска, тоа е од островото Муртер, општина Муртер, Шибеничко-Книнска Жупанија. И морам да истакнам дека наши специјални гости на наше големо задоволство и на задоволство на граѓаните на општина Струмица се хорот и оркестрот при Националната установа ансамбл за игри и песни од Македонија Танец од Скопје со староградските песни и серенади под раководство на маестро Зоран Ѓорлев, струмичанец, кој што оставил траги во староградската песна и серенада во општина Струмица. Верувам дека оваа манифестација под кулите на Струмица се повеќе станува бренд, се повеќе станува препознатлив знак и се повеќе станува дел од мозаикот на културни збеднувања на културните вредности во општина Струмица. Убеден сум дека вечерва граѓаните на општина Струмица и пошироко ќе имаат можност да проследат една прекрасна манифестација. Вкупно учествуваат околу 210 учесници на фестивалот од 10 ансамбли на староградски песни и серенади. Програмата е исклучително богата, содржајна. На некој начин ги представува емоциите, меракот, копнежот, љубовта и сето она што представува староградско пеење во општина Струмица. И верувам дека градот под царевите кули, градот наречен Звезден град или Старион, го заслужува ова. И дека Струмица со овој прекрасен плоштад, со оваа прекрасни луѓе, со ова прекрасно здание кое што го имаме, заслужува да биде до година градна култура. Ја и моја женска клапа, ми се зовемо клапа Мела, долазимо из Муртера, тоа е и оток близо Шибеника, дакле из Хрватске. Зборувам за вашиот ансамбл. Колку време веќе постои? Ми смо клапа која постоимо веќе 7 година. Углавно пиевамо традиционални далматинске песме. Оне се изводе акапела, дакле без инструмента или евентуално уз гитару. Гитару свира наш маестро, водител наше клапе, Ведран Кошикич Балара, кој углавном и пише и текстове и аранжмане. Така да и ово вечерас, што ќемо на вашој смотри пјевати, су три пјесме, односно една пјесма е стара далматинска пјесма која е у његовој обради и дви су пјесме кои е он написал и текст и аранжман, дакле глазбу. Струмица, па мене се јако допао овај град. Први пут сам обшенито во Македонија и нисам имала никаквих уствари посебних. Не знам што сам уствари очекивала, али град е, мислам, јако лип, луѓи се јако гостопримиви, весели. Клима добра. Па клима е добра, да. Чак е, ја мислам да е чак и топлије него код нас сад, али по ноќи е мало хладније. Ја слушате ли македонската или староградската песна? Па слушамо свашта, слушамо доста овако. Ги знаете некои? Мало смо попевали данас на ручку, кад смо се дружили сви заедно. Битола, мој роден, то ќемо сутра, кад будемо у Битоле, у Битоле сутра имамо исто концерт. И има тих староградских, наш маестро, он е задужен тако, кад он почне, а ми се лако надовежем. Прво, многу ми е драго што сум у Струмица, како стар струмичанец, може да кажам, со Старков. И како од друга страна директор на една единствена национална установа од таков вид, тоа е установата Танец, нели, ансамбл за народни игри и песни на Македонија. Ние вечерва тука сме специјални гости по покана на директорот
и уште кога ми се јави, кога ме праша дали може да дојдете да учествувате, ние реков ние може да дојдеме не само да учествуваме, туку да бидеме кремот на цело тоа, да го заокружиме и така да и вечерва ќе манифестацијата ќе се заврши со еден настап, сплет на песни на националната установа Анип Танец. Друго, многу ми е мило што во овој фестивал обстојува, значи, повторно, после толку време, нели, не знам колку време назад, не ми взимајте за готово, го немаше. Еве веќе трета година поред и се надевам дека до година и по година и така натаму ќе прерасна се поголем и поголем замав ќе добива, затоа што разбрав дека оваа година има поголем број земји учеснички, се уште не сум ја видел, пардон, програмата, меѓутоа разбрав дека има од Хрватска, има од Бугарија, Србија и така натаму. Значи танец и до година здравје Боже да дочекаме, значи пак да биде како специјален гостин, меѓутоа се надевам дека еве јас ќе бидам еден од иницијаторите кои го имам и одсекот за традицијски играч-пејач, ги имаме оние деца што учат професионална таа музика, а и факултетот за етнокореологија во Штип, да ги донесем и тие студенти, да видат дека Македонија живе со оваа музика, не само староградската музика, него воопшто и македонската музика и традиција заживува и ќе заживува и допрва ќе истакнуваме на она нона пиедестал кај што заслужува да биде. Thank you.
Thank you.